Овој прес го стикуваме за да објавиме некои настани што ќе случуваат во текот на овој месец. Прво, да напоменам дека турнирот Вуко Каров ова година ќе се игра на 3 август. Ќе учествуваат 3 екипи, ќе се игра по италијански систем, како и прошлата година. БФК Тиквеши од 930 Беласица и Работнички Скопје. Турнирот ќе започне во 17 часот, првата утакмица, во 18 и 19 часот. Отварянето на турнирот ќе биде во 16:30. Продолжуваме традицијата на меморијалниот турнир Вуко Каров. Не застануваме и оваа година, но пак се одлучивме за италијански систем поради големите горештини, жештини. Имаме план за идната година тоа да се врати на меѓународна сцена, да биде меѓународен, со трајање од 3 дена. Тоа е предложено и ќе биде усвоено и едната година така ќе функционира турнирот. Оваа година, на стариот начин, италијански систем, секој со секој по едно полувреме. Друго сакам да напоменам, денеска Тиквеши 1930 се засили со двајца фудбалери. Дарко Мојсовски од Вардар Неготино Младинец и Јордан Чонаумовски од Победа Прилеп, проверен играч, докажан, кој што треба да го крене квалитетот на Тиквеш во борбата за прво место. Со овие два нови играчи и предходните што ги донесовме, Тиквеш е веќе консолидиран, направена екипата, сега продолжува да се спрема и да се бори за тоа место што ние го сакаме да го оствариме. До крајот на преодниот рок, Тиквеш ќе се засили со 2 до 3 играчи, но тие уште не ги обелодаруваме додека не ја завршиме работата. И тука завршуваме. Со тој ростер на играчи ќе почнеме да се бориме за нашата цел. Во едно сакам да напоменам дека Општина Кавадарци со градоначалникот Митко Јанчев и председавачот на Советот Ристо Сакалиев направивме проект за реконструкција на стадионот. Проект кој што ќе се оствари оваа година, до крајот на годината. Прво ќе се захвати прави на тревната површина, целосно реконструирана тревната површина, од земја до трава, проект и поставување на рефлектори на градскиот стадион на ГФК Тиквеши 1930. Тој проект е во процедура и за 10 дена ќе биде доставен до Агенцијата за млади и спорт, која што ќе го погнаме проектот со 70% од парите, а 30% од парите ќе ги финансира Општина Кавадарци. Проектот кој што се прави, ќе кошта е околу 400.000 евра за тревната трава и за рефлекторите на стадионот што ќе бидат поставени. Од тоа кажав, 70% ќе се носи Агенцијата за млади и спорт, а 30% Општина град Кавадарци. Со завршување на тој проект, од година ќе почне реновирањето и на требините позади гол и ова од десната страна. Така што Тиквеш има еден реновиран, доста добро уреден стадион, кој што ќе може да се игра и меѓународни утакмици. Колку што сум информиран и јас од медиумите, денеска Чире Гогов, казата на Китго, 51% купил од акциите на Брегалница и станува собственик на фудбалскиот клуб Брегалница Штип. За мене, моје мислење, дека во една лига еден спонзор да спонзорира два клуба не може, но си има таму федерацијата прописи, пропозиции, вајда знае, ќе преземе ако има нешто од тоа. Ние во тој дел не се мешаме, ние дискутираме нашето, па ако е неисправно, ќе реагираме. Ако е исправно, нека си терате.